Првите 10 неинвазивни респиратори од типот COVID-RST веќе пристигна, додека наредната недела ги очекуваме другите 25 неинвазивни респиратори. Два од овие респиратори остануваат во нашата општина, општина Делчево, додека другите ќе бидат распоредени во повеќе општини, односно во повеќе болници во останатите градови на Република Македонија. Оваа донација доаѓа во вистинско време. Општинска организација Црвен Крст Делчево, јас и доктор Дејан Златковски ќе бидеме активно вклучени во тренинг обука на медицинскиот персонал и редовен контакт со сите лица кои што ќе работат со овие апарати. Посебна благодарност сакаме да истакнеме до господин Седрик Паку, ПЦД Михротехник, кој што е главен донатор, Дејана Джиовски, како и група Македонски селеници од Швајцарија, кои што со своето големо срце учествуваат и направи оваа донација да биде успешна. Се надеваме на уште успешна соработка. Кој ќе може да ги користи овој, дали во домашни услови ќе можете или вклучиво ги служат за во установите? А овие апарати, значи се неинвазивни апарати, значи може да се препорачени се да се користат во болнички услови, но исто така може да се користат и во домашни услови. Општинската организација на Црвен Крст Делчево има огромна чест што учествува во проектот за донација на неинвазивни респиратори од македонски селеници од Швајцарија, исто така и ќе врши обука на персоналот кој ќе работи со истите. Ја искористуваме оваа можност да се заблагодариме на сите кои учествуваа во овој проект и да дадоа безрезервна поддршка целата работа да се заврши во најкраток можен рок. Значи, да се представам, Дејан Джилевски, јас сум по потекло од Тридев, значи живеам тука подолго време во Швајцарија. И како што веќе може би знаете, кога ја погоди Македонија, значи вториот дан на COVID-19 во ноември, имаме организирана на хуманитарна акција, значи во Прилеп со респиратори, со помош на еден мој пријател, кој има фирма тука во Швајцарија во Лозана, фирмата се вика БСД Микротехник, а газдата се вика Седрик Паху. Тој ги има фирма, че ги произведува респираторите. Во декември испратиме во Прилеп, во болницата во Прилеп 20 неинвазивни респиратори од типот COVID, кои пристигнаа и кои се во ставени во употреба. Беа ставени во употреба во декември и јануар. Исто се употребени за третиот дан во март и даваат позитивни резултати кај пациентите погодени COVID-19 и проблеми со значи со дишењето. Гледајќи ситуацијата во март оваа година во почетокот и гледајќи дека Македонија ќе биде погодена во руку на неколку недели, некаде до 15 март, од третиот дан на COVID-19, во некаде на 2 март одлучиме со Седрик Паркио и фирмата БЦД Микротехник да направиме уште една хуманитарна акција од 40 неинвазивни респиратори за Македонија, но сега, овој пат, после анализа на ситуацијата и болниците Кањас, во 8 болници, кои се, можам да ги кажам, значи, болниците во Охрид, Двери, Стрмица, Делци, Кичево, Битола и Јасеново, значи, кои би требало да добиат некаде по 6 неинвазивни респиратори. Целата операција и целата хуманитарна акција беше спроведена преку Црвен Крст Македонија, потично Делчево, со Билјана и доктор Билјана и доктор Дејан. Значи, сета операција, исто сакам да кажам дека се изследува дек, дел од респираторите се во Делчево, ќе пристигнат нормално идната недела. Значи, за да се успе, имаше повеќе, значи, имаме повеќе контакти и имаше повеќе заслужни луѓе, како што сега во Шрепов Црвен Крст, првим би го спомнал во фирмата БСД Микротехник Седи Павло, кој координираше респираторите, но и околу логистиката, околу набавување на елементи за машините, кои се там потрошни елементи, учествуваше и македонската значи, заедница, македонските селеници во Швајцарија, кои се да кажам, едни од најзаслужните за тоа што без нивната финансиска и морална поддршка немаше да успеем.
Можам и накратко да кажам за кого се работи. Иначе тука се включат, по што кажав, организациите, се включа и фирми поединци, едни од главните кои учествуваа финансиски, кои да правим поддршка. Тука можам вистина да ви спомнам господинот Ипсо Трајковски, фирмата Color System од Швейцарија, која донираше доста голема сума. Исто господинот Ванш Ангеловски, кој од Делчево. Имаме исто Далибор Деда Пиера Фабиан, еден швајцарец, кој донираше голема сума. Драган Студовски, исто преку неговата асоциација, која се окупира за финансиране на тренингот из болниците во Македонија. Јас, Друштвото Македонија Ешава, Македонскиот национален совет од Швейцарија, клубот Пирог, клубот Пијанец, Сдружение на македонските друштва, ЗМРД од Швейцарија и господинот Живко Атанасов, Игор Атанасов, кој се окупираше за транспортот и кој работува на швајцарска фирма за логистика, Дашер, тој ќе се окупираше за првата пратка и сега ќе се окупира веројатно за втората пратка која треба да пристигне во Македонија идната недела. Голема права вистина до докторката Билјана Георгиевска, која се уклучи значи доста активно преку Црвениот крст, кој го обезбедија сите документи, се купира, како што кажав, за прием на респираторите, за обука, првин тука во Делчево и после обука по другите болници низ Македонија. Исто така со неа и доктор Дејан Златковски, ако не го грешам през името, од Црвен крст исто, кој ќе се уклучи заедно со Билјана, за да може, како што кажав, оваа операција да се изведе како што треба, затоа што добро е што успеавме да ги донираме тие машини. Вредноста од овие 40 респиратори, некаде 350.000 евра, сепак се работи за голема сума. И ако ги вклучиме тие 20 деки што ги донираме, што ги фирмата БЦД Микротехник ги донираше, значи некаде скоро 500.000, може повеќе 500.000 евра е вредноста на донацијата и се надевам дека сето тоа ќе биде вреднувано со употреба, коректна употреба на пациентите и добра обука и после ковидот можат сепак да се употребуваат и за други некои проблеми кои се несуваат на дишењето на пациентите во болниците во Македонија. Не знам нешто друго дали имам заборавено. Секако дека ќе ви пуштам исто и неколку слики, неколку други информации преку Билјана, кои можете да ги представите на вашата публика. Благодарим.